Фамилијата Хаджинумови од Велес е позната за наечиска фамилија. Во минатото во Велешката чаршија бил познат за наечија Јован Хаджинаумов. Тој се занимавал со чешларскиот занает. Со текот на годините кога занаетот почнал да опаѓа, тој се занимавал и со влачарскиот занает, каде што влачел волна, а луѓето имале потреба од овој занает затоа што често ја купувале волната за да прават разни јамболи, джемпери и чорапи. Неговиот син Круме Хаджинаумов и неговата снаа Лепа Хаджинаумова го научиле овој занает. Тие долги години се занимавале со овој занает. Денеска во емисијата Минато сегашно Сиднина ќе ни ја раскажат приказката за влачарскиот занает. Вашиот татко Јован Хаджинаумов во минатото се занимавал со чешларскиот занает. Па да ни ја раскажете неговата приказна, кога тој почнал да се занимава со овој занает? Па он како... Онако он живееше во Болгарија. Болгарија. Он е вратен од Болгарија 24-та година. 12 години во Болгарија бил, работел у банка со Димитро Влахов. Од Германија кој се ва од Болгарија кој се враќа, иде во Велес и ги донесе од Германија донесе машина за чешли, И тука седеа они спротива кај железен мост. Таму ги намести и таму работе. Од 52 година, 50 година, оваа куќа е правена и тука ги донесе машините. Таа што беше за чешли машината, беа околу 8 машини имаше, а оваа беше автоматска машина. Таква немаше у Македонија. Онако е. А со тоа и чешли се работеше, и гребни се работеа. Гребните одеа многу по селава. За што служеа гребните? За влачење волна. Тоге влачари немаше. Влачари немаше, него тоге се влачеа. Например, а Јакоко Чирак работе, кај старио и татко ми, и денеска ние правиме по 50 пара гребни. Оти он имаше машина за правење гребни, автоматски сече. А инако ако се работа на рака, може само два пара да изработиш. А иначе он со машина, со машини беше беа по 50 пара гребни работеа. Кога се работеа, у Велес имаше 10 куќи што работеа што пълнеа гребни. И кога ќе е добра, он за тоа им плаќаше на човеците што работеа куќиве гремите. И тога гремите многу се трошеа. 52 година еден пар беше, ако не се понадувам, 1200 динара парот. А тога еден работник имаше толку пари. Тога многу пари имаше. Он беше, ја не знам како да речам, он беше ценет човек у градот. За наечија? Да. Голем познат за наечија. Ценет имаше многу вака, го поштује ја. И така се работеше. Изработката на чешлите се состоела од изработка на чешли со од рогови. Обично биле тие рогови од овни, од волови, од биволи. Да, од кај се снабдувал вашиот татко со овие рогови? Па тога и носеа од секдека. На касапница тога и многу се колеше. Многу се колеше. И од овни, и од биволи, и од волови. Од волови, од биволи, што беа роговите, најбои чешли испаѓаа. Оти они се, она, рогот ја тврд, ама они се работат на оѓин. Он кој ќе оставиш на оѓин да се пржи, се битка како алва. Како се битка, однако е така се, она, две. Од роговите денеска може да изработи 15 до 20 чешла, например. А после која испадна пластикава, пластиката испадна, на ленти се продава, зима по 200, по 300 чила. Тоа ги правиме по 300 чешли на ден. Испаѓа веднага и ставаш два ваму, два таму, 4 и пушта машината и она ги вади. Интересно е тоа што постоеле машки и женски чешли. По што се состоела разликата? Машкиот чешел го правеа од бравите. Оти тој само се вади грбот, другото се фрла. Тоа што се фрла па го взимаа ножарите за тоа од рогот што го вадиш. Па го взимаа ножарите, правеа
рачки за ножеви. И тоа се онадвиче. Ги купували често луѓето чешлите? Па одеа чешлите тоа. Одеа чешлите, ама која после иде со време, се запра поне онадвиче и загина. Се сеќавате ли вие колку години имавте кога почнавте да го учите овој занает? Па 15 години. Од 15 години често бевте во работилницата со вашиот татко. Како го учевте занаетот? Па ја го учев како чирак. Јас сум овде како посинет. Јас сум посинет. Оти он имаше нема нако дестина како чираци вака идеа работеа, ама ни еден не вика палба е рѓа, ама од сите тие што работеа он највешко мене монаде. Да. Ве сакал како вистински син? Да. Да. И се до војска, додека отидов ја војска, се тука работе. Тука работе, од после војска која дојдов и ми препари се за мене, ја да останам. После занатот ја многу го знае. Ја работе, другите послабо работеа, а ја го зеов занатот сиот. Он заради занатот мене ме посиле. Околу 60-тите години постепено почнува да изумира чешларскиот занает. Тогаш вашиот татко ги купува машините, овие машини што се тука, и почнува да се занимава со друг занает, вачарскиот занает. Да. Како одеше сето тоа? 60-та година дојде влашар од Лесковац, од Ласотинци. Он беше Србан, Стојан Милич. Сега ја има он машината, син му у Штип, и поради него он која ја донесе тука у нашиот дуќан машината, рипна он стариот, и он беше, како да ви кажам, он беше многу бистер, многу итер. Он имаше на тоа време седми клас трговска школа завршено. И отек он леза да земе машини и ние да ја надеме. И ја купим од тетово машината, и со таа машина, ја после ја продадов таа, купив друга. Друга. Не една, него 4-5 машини ја имам искупено. И после тие онакве сам оваа е останата, а другите ги продадов. Едната ја продадов во Вевчани, едната ја продадов во Демекисар, другата ја продадов во Богомила. А дали, освен вашиот татко во градот, имало и некој друг за нечеја што се занимавал со влачарскиот занает? Имаше уште две. Уште две машини. Стево беше и Јован. И бете, ама он беше стар човек, не можеше така да онадуе. Тоа е однако, ја бе, како да ви речам ја, со квалитет. Квалитет бара народ. Оти тога ја донесо машина овдека, со 32 жици да бади памук. Памук се работеше и тоа. И да бади 32 жици. Овде што испаѓа сега 4 каделчени, испаѓаа 32 жици веднага. И после не сака овде кога се работи, таа е продав ја да Чаламану Битола, таа машина. Тежок ли е овој занет? Тешко ли е да се работи на ваква машина? Може едно дете мало да работи на неа. Само ако треба да припазува, да не чепка да фане. Кај мене децата сите знаат да работат на неа. Ама опаѓа, тоа и сега ништо не е. До кога убаво работевте со овој занает и добро заработувавте? Од кога, ебе, 20 години, 20 години слабо работим. Работа нема ништо. Тоа е, не е тоа работа. Донел чило, две чила вълна, за чараби само. А инако порано се работеше јамболи, со товари се носеше. Со товари овдека од Вирово во Левичаре што идеа, овдека со камионче ги избираа, ги носеа за Вирово да вала, да ги валаат. И ева са и тоа умре, и тоа и на Влавица и тие немаат работа ништо, ништо. Не бала никој, кој прави јамболи, никој не прават. Ни па џеп приплетат. Не е тоа, тоа се е загинато.
Да, но во минатото луѓето едноставно имале потреба од сите овие работи што ги споменавте, од јамболи, од джемпери, од чорапи, тие затоа доаѓале кај вас за да, ја земат нели оваа влачана волна. Тогаш на време кога се влачеше волна, кога го отвориш, со квалитет бе најболе за работа. Оте ја ги има овде кој удучено три машини наредени. Една за ваа работеше памук, другата волна работеше, а имав машина и 300 тила на саат вадеше бубач од семето, бубач кој ќе го ставиш, испаѓа таму чист бубач. 300 тила на саат вадеше. Исто така од вашиот татко занаетот го научила и вашата сопруга? А, работев ја до 72 година, на којето ми сме до некој што пријатели така, се запостив у брза помош шофер. И ја префани фирмата ја на жената и она се, после она го знае профек за нас. Што да е она и да наточи, да она да се ќе направи. Ама сега година и фана и не е сега една година, не е точена. Една година не е фаната да се наточи. А чи машината не одржаваш, губи квалитетот. И така оди. Со текот на годините и вие го научивте занаетот од вашиот свекор. Дали лесно и брзо го научивте овој занает? Го научиме брзо. Со него затоа што работе од како се дедовме. Од 20 години толку година, таа до сега. Се со што го работи. Што најчесто доаѓа луѓето и бара од оваа влачена волна? Па влача ја, преда ја се. Гледа да им завршиш работа, чека со редици, да им завлачам. Што треба друго да кажам? А колку време поминувавте покри оваа машина? Колку време? Како имало терко за работа, толку сме поминувале. А дали и денеска се случува да дојде некој да ви побара од влачаната волна? Кога ќе дојде во секој време? И ќе побара, и ќе завлачиме, и се. Се сеќавате ли од прилика да ни кажете количина по колку сте влачеле волна? Па кога 5, кога 10, кога 30, кога повиш имало. Зависи кој колку носат. А дали производите, често одевте и на пазар да ги продавате? Произведувам колку само за нас сум си работила. Јам боли за децата, чарапи, лечења, се. А кај шо идат, шо влачат, сите си предат, си плетат, си ткајат, за нив и си продаваат на пазар. Уште чарапи носат, предат, на пазар носат, продаваат. Мислите ли дека веќе овој занает е целосно изумрен? Изумрен е ново, нема и чарапа. Изумно. Нема колку за чарапчиње некој, тек тук. Нема терко работа, нема. Овој занает од колено на колено се пренесувал во фамилијата Хаджинаумови. Се пренесува ако сака да работат, еве Јованче работи. Кога има работи, нема збор за тоа. Самија ти точи, самија чисти, се. Таа е тешка работа за чистење, за точење. Ај се сос него ја, дигај валци, чисти, и дедо Круме, и тој сите тројца чистиме, а точиме. Пилцови менјаваме, дојка не смениш, не влачи терко. Се гледа дека овој занает ви исполнувал душата додека сте го работеле? Многу. Многу. И уште сакам да работам, ама нема работа. Ви недостасува ли тоа? Ми да бидете тука покри оваа машина и да бачите волна? Многу ми недостасува. Многу ми недостасува, ама што да преш, тоа е. На крај, што да преш. За влачарскиот занает денес говори оваа машина што се наоѓа во работилницата на Јован Хаджинаумов. Тој и неговата сопруга ни ја раскажаа приказната за овој занает. А во следната емисија, минато сегашно Сиднина, ке ви раскажеме приказна за уште еден занает.